Имањето деца е најголема радост за секој човек, семејство или индивидуа. Но не секој е благословен со овој животен дар. Многу парови и семејства се соочуваат со потешкоти и поминуваат макотрпни третмани за да го чујат првиот бебешки плач. Сакате да станете родител, а долго не можете. Повеќе не сте сами. Методите кои ние ги користиме, експертизата со која располагаме и тимот на едуцирани и реномирани специјалисти ни овозможува за гарантирани резултати во нашата работа. Посетете не на булевар Борис Трајковски број 44 или консултирајте се на телефон 077 443 443. Центар за плодност Newborn Clinic.